почитувани гледачи, добар ден и добродојдовте во уште едно ново понеделничко издание на нашата емисија. Ние и вие, и денеска сме излезени надвор. Времето е навистина многу убаво. И ќе разговараме малку повеќе за моменталната ситуација и за сето она кое што се случува, нели? Јас па и буквално не се сеќавам на што зборувавме и на што за што разговаравме пред ова корона ситуација, така да ќе го продолжиме ова темпо, но секако COVID-19 се донесе и промени не само во Македонија, туку и општо во светот, па и да ги прашуваме нашите јавни личности како се соочуваат со оваа пандемија, какво е нивното мислење, како и колку се промени нивниот живот и така натаму. Денеска го имаме Зоки Ѓорлев. Зоки, баш ми е драго најправин што ја прифати поканата. Нели, не секој баш расположен за разговор во овие времиња, но со тебе лесно се договоривме. Се надевам дека си здрав, жив, добар и добри. Дојде во денешното издание. Како што гледаш, добро те најдов. Како што и ти кажав, нели, во телефонскиот разговор, секогаш муабетите со тебе ми се многу пријатни, така да со задоволство прифатив да ете по муабетиме малку денес. Зоки, се сеќаваш ли ти за што зборавме пред короната? Што размислувавме? Какви планови имавме? Види, Елена, човек треба да биде спремен, нели, на секоја зададена ситуација. Животот треба да го тераме во тој тек, да кажеме, да не очекуваме сега, ако нешто сме планирале, па тоа нели не се оствари, па ете сега треба нели ние да паѓаме во несвест. Меѓутоа, жалосно е ова нели што се случува, ова е сосема друга ситуација сега, посебно кај нас музичарите, една ситуација каде што буквално се замре. Буквално се замре, и ако не си најдеме сами некоја занимација да нешто правиме, мислам дека, како народски би кажал, ќе се шекнеме, нели, ќе забегаме со умот. Меѓутоа, жалосно е од друга страна, затоа што најголем дел, сите ние, живееме од тие така наречени тезги, што ги викаат, нели, јас не љубам да го кажам многу тој збор, од тие свирки, нели, хонорарни и така натаму, меѓутоа, деднаш тие замреа, нема ништо, значи нула, нула. А има луѓе што издржуваат фамилии со тоа па сакам да кажам, барем некои од нас живеат, нели, имаме приход, јас сум професор, нели, сепак си имам приход, имам плата, кој што ете. Таа плата ќе се стегнеме, ќе направиме луѓе кои што живеат со никакви средства за жал, нели, па жалосно е да се пожалиме, ќе се што викаме мораме да се прилагодиме на самата ситуација. Меѓутоа за тие колеги кои што зборуваш, кои што буквално живеат од тие свирки. Значи жалосно е, не знам навистина, ете, имам контакти со голем дел од нив, што ќе биде, како ќе биде, како ќе се терат нели тие свирки секојдневни, како ќе се терат свадби, не знам, и други настапи, настани, концерти и така натаму. Така да не знам сето тоа како ќе се одвие. Да, ние што сме ги снимале вака во разговор со сите музичари, сите се жалат од тоа, затоа што да, навистина приходите беа многу битни, посебно се сезона на свадби. Некои луѓе беа договорени уште од минатата година, нели, тоа тековно се организира. И сега ништо од тоа. Токму така. Готово. Види, генерално некојаш ќе си речеме, знаеш, за да останеме присебни, ајде ќе се привикнеме. Меѓутоа не е така, кога си навикнат, посебно јас 50 и кусур години неш го работа, кога работиш нешто и викаш дека ова ти е приход, другото ти е нели преживување или така натаму, се вака грубо кажано, навистина приходите ни замреа многу од тие свирки, така да се прилагодуваме. Нема друго чаре, освен ова. Па да, навистина тоа е некоја ново нормално ние што го велиме и често знам да го прочитам тоа дека и на интернет дека тоа е некој нов нормален живот кој што јас не би сакала да биде реално затоа што не сме навикнати на тоа и дај Боже што побрзо да заврши за да се вратиме на нашите стари секојдневни обрски. Еве да речеме какво е твоето мислење за свадбите, нели сега имаме нови правила околу свадбите, кога веќе зборуваме за музиката и за музичарите. Па гледам има многу импровизации. Едни зборат вака, други зборат онака. Знаеш, дури смешно е. Знаеш, кога, да, знаеш, мене на пародија ми личи она. Чеки имаше некои клипови тамо со стапови кај што играат и не знам. Стварно. Да. И замисли сега, не знам колку ќе им биде тешко и на угостителите, а и на оние кои што прават свадба. Да кажеме, ако си планирал капацитет да си викнеш 300 гости, сега ќе мора 150, знаеш. Веќе настануваат. Кој да не поканиш од страната на невестата или на младошината? Настоп настануваат некакви промени, да.
Меѓутоа тука се и ред други работи. Еве сега сме пред македонска опера и балет, нели? Филхармонија и ред други работи, да. Кај што треба да почне сезона, концерти, луѓето кои што работат во овие институции, нели, ќе треба да почнат да го работат тоа што го работат. Да. Меѓутоа ете и тука има некои ситуации сега кај што дали ќе имаат, не знам сега. Вака јас тоа веќе зоки не се знае. Да. Така да, дали мали состави, вакви представи, не знам, концерти, да. И така на се откажано. Знаеш, сите бевме навикнати да посетиме некој и некој концерт, да отсвириме некој концерт, да гостуваш на некој концерт. А од друга страна, знаеш, ни замреа и контактите со луѓето кои што соработува в надвор од Македонија. Знаеш, сме во соработка со бившите балкански, со бившите југословенски, да кажеме, земји во на балканските простори. Так. Нели, Хрватска, Србија, Словенија, Босна и така натаму. Да не зборувам, луѓето сега, замисли, јас да, треба дом да снимам нешто горе. Прво треба 14 дена у карантин да седам таму, за да нешто работам. Да, у карантин треба да седиме. А не е тоа, тоа, знаеш, снимањето преку социјални мрежи, па снимај друго кога е тоа лајф. Па ние до вчера скайпови снимавме и ние така не се сведе емисијата. Не е тоа, тоа, не е тоа, тоа, затоа што знам јас и часовите кои што ги државме преку овакво интернет, дали тоа било преку Фейс, овако, дали тоа било преку Ваца, преку, да. Не знам, таму, Вибер и така натаму. Не е тој квалитет, бидејќи наставниците кои што предаваат групна и оделенска настава, е, може би, ќе речам, по-олеснително. Да. Затоа што, нели, зборува се, слуша. А јас не можам да ученик, студент, ти да го ислушаш со тој квалитет на звук, се губи звукот, паѓа и така натаму. Така да најчесто ги терав моите барем да се снимаат, така да е поубав ми е звукот, да они ако треба тоа да го повторат два пати, пет пати, она колку треба за да го доловиме барем до некаде за да можам да видам до кај се што се и колку. Тие онлайн часови беа дополнителен стрес дај за учениците, без разлика дали станува збор за основно, средно или за факултет, и за родителите, но и за професорите. Да, ма, знаеш, она, да, стресе, не велам дека не. Стресе и само учење за некои ученици. Да. Меѓутоа, зборувам, пак им беше некоја сатисфакција на децата. Меѓутоа, не е тоа, тоа. Не, сам се разбереме, сите многу добро знаеме. Сега да не кажуваме нешто што сите многу добро го знаат. Така да... Имаше на интернет напишано некоје дете од... Не знам дали беше 10-11 години, никогаш не верував дека ќе толку многу ќе сакам да одам на училиште колку сега. Затоа што нели обично децата не сакаат многу-многу во школа, ама сега, па и не сакаат дома. Сега си го сакаат школото, си ги сакаат училишните клупи, си ги сакаат наставниците, професорите, што и да е. Знаеш, јас неколку пати, онака, во разговор со и колеги кои што се и надвор од Македонија, нели, знаеш, борувавме за оној сегмент каде што имаат некои распусти на секој месец и пол дена. Да. Е, тоа е онака што децата треба малку да ги пуштиш, па да ги вратиш, да ги пуштиш, да ги вратиш. Зборуваме, нели, она генерација од основно, па средно, па веќе добро, факултет е сосема друго, па тие деца уште повеќе бараат, нели, јасно, на друг начин, сега да не филозофирам многу, да. Како и да е. Во секој случај не е тоа тоа. Не е тоа тоа. Се разбереме, меѓутоа, пак велам дека... Берем да си го сочуваме она во себе, нели, да. Духовното, да не го изгубиме. Да. Тоа е многу битно, многу да битен сегмент. Да не се изгубиме ние во промената, така. Јас тоа сакам да го кажам. Ние да се станеме да кажеме постарите, ние мораме да влијаеме на децата, а не да не злоупотребат сега ради ситуацијава. Да. Вака е така, да така е. Не, ние да им кажеме дека тоа така е, дека мора да се навикнеме. Меѓутоа јас не би рекол, не сакам да го употребувам тој збор, нова реалност. Да. Животот си тече понатаму, ќе видиме реалноста, Господ знае што ќе биде понатаму, нели, во секој случај. Така да, како вика, да сме живи и здрави, да, па да видиме сето тоа што ќе се случи понатаму. И ти да се живи здрав, Зоки, да, заедно. Сакаме да се го живееме животот како што сме си научени. Топу, е, сега ние пред да се договориме со Зоки да снимаме тука, имавме некоја идеја да снимаме кај Зоки дома од дворчето, затоа што Зоки се пофали дека има многу добар двор. Зоки, што се случува дома? Ти си имаш некоја хоби, вака си се посветуваш на цвекиња, растенија, готвиш, што правиш? Знаеш, од 2006 се всели во куќата некаде и од 2006-2007 додека не се зафатив со музичкото училиште кај што бев директор, чепкав, праев,
Од тогаш се замрзнува. Жена ми беше и маж и жена, децата нели помали и така натаму. Мислам дека тој период сега го продолжив. Да, баш сега овој мислам го продолжив уште пред 2 и пол години, меѓутоа имав многу, знаеш, она обврски каде што се бев посветен на мојот концерт оној 40 години дружење со виолината, па после го издадов CD-то свирете зајди за и така натаму. Значи, имав 2 години од која си отидов од танец да ете се посветам малку на себе си лично, да, да нешто на својата лична кариера. Меѓутоа овој период сега како Ми дојде како преродување некоја. Зошто? Затоа што си ја средив архивата, открив толку многу снимки, толку многу некакви документи кои што ете сум ги собирал со тек на годините, што сум снимал на VHS касети, па се префрлав на цениња се на хардови бекапи. Нешто ставам на Facebook и така ги се изненадувам овакво фановите мои. Ама и ти си изненадува што се спомени кои што останале башка, од годините. Башка си, пази снимки најдов, еве спомнав филхармонија настапи мој со од филхармонија најдов настап. Кај што сум бил солист, знаеш, нека втора, која година таму, трета, седма. Најдов снимки некои со татко ми, најдов некои фотографии, семејни, што да ти кажам. Така да тоа ми е некој препорот. А градината пак ми е како, не знам, нирвана, како да ти кажам. Жена ми, кутрата, стало се смееме, вика, пошто јас патував, нели, доста, викаше, го молев Господа заварне, да ми олесни малце, нели, за да биде тука. Меѓутоа, сега тие оврски, јас си ги преземав. Нема ништо поубаво, знаеш, не ми е голем дворот, мало е, ама како викат, си го направив така компактен, ќе дојдете, ќе видите. Леле, мора кафе да дојдеме да пиеме, кај ја дворче. Ја имав некој фотографија, баш треба да ги оставам, има некоја група на Facebook, така да, убаво ми е, знаеш, некако си се опуштам таму, Си гледам у тоа зеленилото, цвекињата. Се уживаш едноставно, си се пронашал таму мир, знаеш, спокойство. Си, не сум верувал, кој ќе спомнеше некој, дека цвекјето, знам дека мајка ми во Струмица исто чувавме хортензии, не знам таму, или други овакво китки, многу сакаш она да си ја гледа градината. Не беше и таму голем двор во Струмица, кој живеја. Ама, знаеш, кој ќе спомнеше дека цвекјето треба да се негува, треба да знаеш, ако му посветиш, и стварно, од денес до утре, кој ќе видиш дека, знаеш, добило боја, се расцветало, направило нешто. И со љубов си го... Ја самиот не можам да се препознам на моменти, знаеш. Океј, животот е чуден. Абе, тоа е, знаеш. Така, добро, јас, да, веќе сме при крај, многу ти благодарам што, уште еднаш ќе кажам, што го прифати овој разговор, нели што излеговме малку на терен и да се видиме. Здравје Боже, во некоја друга прилика ќе дојдеме на гости. Ќе ми биде задоволство, ти ветивки ти направам убаво днес кафе матено. Да, јас слушнам дека ти најдобро си го правил тоа кафе и Оги ми кажа, така да со Оги доаѓам нареден пат. Важи, со задоволство ти благодарам на поканата. Чувајте се, останете здрави. Мислам и дека треба да сме присебни, тоа е најбитно. Да. Не треба ништо посебно. Така. Само треба да сме умни. Ни другото. Да. Дедо Боже ќе си го направи. Ете, да, така, со ова убава порака го завршуваме денешното издание на Ние и вие останете во добро здравје и се гледаме повторно утре. Чао, чао.